Благодарам, подпредседателе. Почитувани колеги, почитувана колешке Олга Лозановска. Робовладетелство, обществено-економски систем во кој одредени личности во случај робови се лишени од лична слобода и се тераат да работаат за многу мали финанси во многу лоши услови. Ова е одлука на вашето владење. Вие, кога бевте на власт, ги принудувавте работниците да мораат да работат за мизерни плати. Ние можеме, не дека не можеме, ние можеме многу повеќе. Ние не затвараме, ние отвараме. Ние ги решивме сите проблеми кои вие ги создавате со текот на времето. Само во интерес на граѓаните, ќе повторам дека со овој закон се уредува дополнителната работа која ја има во регионот и во европските земји, како и работата во недела, секако по предходна писмена согласност на работникот. Вработените ќе имаат доброволна можност за работа 60 часа неделно. Вработените ќе бидат платени за секој одработен час, вклучувајќи ги сите релевантни зголемувања за прекувремената работа. Со овие измени се поедноставуваат процедурите кои ќе го олеснат делувањето на терен. Измените се прават со цел поефективно, поефикасно и поефтино да се реализираат проектите кои се од стратешки национален интерес. Транспортните политики мора да се засноваат на интеграција со регионот и поврзување на регионот со земјите членки на Европската Унија. Токму затоа, изградбата на коридорите 8 и 10 е стратешка определба освоена во Националната транспортна стратегија. Вчера е подпишана спогодбата меѓу Северна Македонија и Европската Унија, со која коридорот 8 станува дел од европските коридори, а со тоа и нашата земја станува главна крсторшница на Балканот. Градбата не е само за овие два проекти, туку и за идните проекти на државни патишта, железнички пруги, магистрални гасоводи и други проекти од јавен интерес, кои како проекти од национален интерес ќе бидат утврдени со посебен закон и истите ќе можат да се реализираат со олеснети административни процедури. Во врска со договорот што го кажавте, секоја влада која подпишува договор со било која меѓународна голема мултинационална компанија во која што одредени делови на самата компанија мора да бидат доверливи. Тие доверливи информации се однесуваат на технологијата на работа на договорената страна, на начинот на нивните пресметки, тоа се клаузули кои секоја светска компанија од ваков ранг, висок ранг ги користи за да го заштити својот проект од конкуренцијата. Клучните елементи од договорот кои се во интерес на јавноста никогаш не биле тајна како што е вредноста на договорот, начинот на реализација и како ќе се трошат парите на граѓаните. Благодарам.